Grădianin, cu pădine. Știi că e barenie na grădianin, cu nosite un business. Știi că e barenie na grădianin, cu odnos na rabotă, socială, zdravstvo, ili bilo koja oblast od obsesenata življenje, nije će go suslušame, nije će ponudime rješenje za istoto, znači nema samo da bude staveno na kartija i prenesano kako gol govor, toko cijel da nije sve što je potrebe i sve što nam nametnula življenjeta na 21. od vek da go implementirame. Се надевам дека граѓаните ќе ја препознаат искрената намера и целта на Демократи како политичка партија, ќе ми се приклучуваат, како што и тоа се случува во последниве неколку месеци, масовно ни пристапуваат и ни се приклучуваат граѓани од така кажано, сите краишта на Републиката, граѓани од сите народи, народности кои што ги имаме, од сите социјални скалила, значи ние сме партија која што обединува, не сме партија која што сака да прави поделби, раздори. Целта ни е заедно да за кратко време имаме достоен живот во држава, достојна за сите граѓани со која утре би се горделе. Во нашите програмски документи можете да ги видите областите на кои сме фокусирани и ќе работиме. Во тој дел господинот Јорго Огненовски како председател на партијата ќе даде излагање. Значи фокусот е граѓаните, фокусот е економијата, фокусот е правната држава, фокусот е здравството, образованието, културата. Сите оние проблемни области кои што чинат еден граѓанин достоинствен и кои што чинат една држава достоинствена и нормално со која може да се гордееме кога ќе излеземе надвор во некоја странска држава. Слободно сите граѓани на својот проблем може да го достави до нас, своето размислување во однос на било какви препреки кои што ги има како поединец може да ни ги пренесе, за да заеднички најдеме решение, секоја идеја ќе биде прифатена, а кај нас нема суети, ние не патиме од тоа да бидеме политички фактор или фигура или личности, нас ни е битно да имаме задоволни, стречени граѓани кои што ќе живеат достоинствено и ќе се гордеат на својата држава и на своето обкружување. Јас тука би завршила како мал вовет, оставам господинот Јорго Огненовски да каже понатаму зашто се основавме. Само јас би сакала и да го питала бидејќи битолчанец да му се заблагодарам што не обедини сите нас, што направи единство, што направи од нас семејство, за кратко време да се чувствуваме како да се познаваме со години уназад и како да сме живееле заедно. Благодарам. Жаклина каже некои убави работи. Нашата мисија е многу едноставна. Кога мисијата е едноставна, тоа ќе имаш голем успех, затоа што се фокусираш на целта. Една е целта да направиме држава каде што секој граѓанин, секој државјанин на Република Македонија ќе ги има истите права, но се разбира ќе ги има и одговорности. Не смееме да дозволиме никој да се шлепа, но не смееме да дозволиме никој да биде потврден. Затоа што ова држава ние не знаем кој утре ќе ја спаси буквално. Има гениалци деца, не е битно кое, што е и како. Ние само така може да одиме напред, мора да градиме држава, по примерот на светските држави, каде што го поминали тој период, дали е тоа Германија, Франција, Шведска, Америка, не е ни тоа битно е, мора да бидеме пред се луѓе. Ние мора да ги цениме луѓето како такви, честни, хумани. Кај нас гледате самите што се случува. Јас живеев, знаете, сите 30-тина години во Америка и се чудев како доаѓа во последните 90 години, што ни се случува во Република Македонија. И се прашувам и како дознавам, по-добро гледам што е методом на овие
da kažem, zlostornički političari i partiji, nenarodni, koji što sistematski go uništuvat mozokot na građani. Sistematski go držat vodropstvo, moderno, rostvo ne vidam. Odat po Evropa, kažuvat prikazni, se pozdravuvat su golemi političari, izigruvat spasiteli na Republika Makedonija, a tije se tije ljudje 20-ti godine što ne uništi. Ljudje to gledate samite, не само што ни бегат младите по возрастни кадри од државата, кај нас во секој сектор да размислиме и да погледнеме се е уништо. Значи, нема сектора, кажеме, здравството, имаме стварно здравство, можеме да видиме во првите 50, 30, 20 особи. Како во спорто да се такмичиме? Или образовани, или економија, меѓу човечки односи. Јас, ми се јавува човек, вика, јас сакам да дојдам, да на отворањето ма ми е страф. А зашто ти е страф? Не ја деколи некој. Тој вика, па ми е страф затоа што ми кажа да не доаѓа. Мора да се спасиме, да го спасиме прво народот, граѓаните и самите себе. Мора еднаш за секојаш да дишиме чист воздух. Мора да имаме економија со високи плати и стандарди. Мора да имаме улици, мора да имаме инфраструктура. Нема село, нема град што не е важно. Нема човек што не е важно. Ние го запоставивме тоа за шал. И јас не знам, мене чисто го кажувам, мои, како што реков, многу работи, знаете, имам тоа што кажам. Јас мојот живот сакам да го посветам на Македонија од една причина. Не сакам да бидам пензионер кој што дома ќе седи и ќе гледа турски сервис. Извинувам, ни македонски, ни француски, ни англиски. Во ред е да гледаш телевизија, ама не е во ред кога се пропаја, а ништо да не преземиш. Тоа е трагедија и ние сме одговорни. Ние за нашите деца, нашите внуци. Ние сме повозрасни, тука има некој млад. Значи, ние ова му го креираме на нашите деца. Немој да се мислите, детето ми е Германија, Франција, па роден ден му е, ти се гледаме на интернет. А душата те боли. 30 години бе во Америка, знам што значи странство. Убаво, не викам. Немој погрешно да сватите земји, ти си се убави прекрасни градови, може да заработи се. Ама ништо како дома нема. Ништо како Република Македонија, како нашето село Важен, или кој да било. Или и така натам, или нашиот град Скопје, Битола, Тетово и така натам. Значи, ние сме собрани тука, од ова соба ќе излеземе сега со една работа. Немојте да молам, никош да заборавите ваша одговорност да си ја направиме по-добра Битола, да направиме секој град и секој село. И еднаш да му се спротиставиме на овие монструми, овие веќе ги проминаја сите граници на човечот. Значи, вакви плачки што се има направени, вакви богаташи креирани, ваква сиромаштија, значи, индиректно, тие се криви што луѓе секој дневно не умират во болници. Зошто ќе речеш? Тие се одговорни затоа што ги украле парите од народот, па нема пари да градиш болници, да имаш современа технологија, немаш пари да и плаќаш лекарите, немаш пари да и плаќаш професорите, немаш пари да плаќаш полицијата, немаш пари да ги плаќаш, да вложуваш пари во фабрики, фирми, во структура. Парите се кај тие што ги краде. Дали украде 15 милиарди, 17, 5, тоа не е ни битно. Битно е што имаме кај нас добри бизнесмени, ние како демократи мора максимално да ги поддржуваме, тие се креатори на бизнисот и мора вработените да ги поддржуваме. Значи да најдеме еден баланс. Не смееме да бидиме ни на една, ни на друга страна. Ние мора да бидиме на средина. За жал, направена е голема штета на народот, на граѓаните на Република Македонија. Јас се чудев кога доаѓав од Америка, си кам, Боже, дали ова возможно, која атомска бомба има паднато. Седе, кај да одиш. На место да напредуваме после 28 години, ние пропаѓаме. Нема улица, редко да е, ако е асфалтирана сега, нема улица да не е искршена, излупана. Бе повлажени во селото ваше. Па како може? Јас викам, не може село да се гради пат, ако не може два трактори со пари полни со сено да се помина. Тоа се, например, 6 метра пат. Што ми градиш пат 2,5 метри? Точак, со кола не може да се размине. И ние сите тоа го знаеме, мислам, што е најважно, ќе ве заволам пак. Луѓе, ние сме свесни, само што повеќе треба да се освестиме. Секој ден да работиме, колку имаме време. Не е поважно само мојот живот да лежам дома и додам кава или додам мокрите да уживам со некои и така натаму.
Убаво и тоа треба да се прави. Ама дај да направиме држава. А ни, нама се остана, овој народ чека на демократи. Нема друг кој да ни спаси. Јас ви го кажем, овие другите се поминаја сите граници, прераснава во монстру. Тој ги гледате самите што се случува на телевизија, се зборува за тешки милиони, милиарди. Денес го затвараат, утре го пуштат. Премиерот беше побегнува и така натаму. Што знаеме су колку како пари. Демократи ќе го вратат, не е проблем за тоа. Демократи сите што се бавиле со тешки криминали, ќе му го најдат местото. Треба да се остави богатството, тоа е најважно. Не можеш да ги ослиш тие со милиарди, милиони евро украдени. А да имаме нашите луѓе тука што се бизнисмени долат во други земји да работат, како што реков и младите. Како може лекар во Република Македонија, специјалист да биде по 2-3 евро плата? Тоа е незамисливо, луѓе. Тоа исто кога да ме платите кифли да ви правам 50 евро месечно. Па нормално ќе заминам, оти јас не можам со 50 и ни со 400, 500 и 600. Тоа е понижување на системот. Како може професор на факултет да биде платен 500, 600 евро плата? Тоа е брука невидена, на научници имаме иноватор. Демократи, сигурен сум, не 100%, 1000%, ќе ги тргнат двете големи политички партии, со нивните коалиционни партии. А када јас од овие нивни злодела не паѓам од депресија, напротив, се мотивирам. Секој ден гледате што ми се случува. Исто и вие. Јас овако зборувам, бев спортиста, знаете повеќето. Не е лесно да си добар спортиста. Вежбаш, никако да попутиш. Си икаш, вали, не ме бива година, две, три, пет, не одат работите така. И после ке кликне, така и демократ. Ние не треба да мислим, аз една година, аз за две ова да направим. Па не смееме да мислиме на резултатот, ние треба да мислиме за број еден, да се омасовува партијата, секој да дознае кој се демократи, што ни е целта, што ни е задачата, да привлекуваме луѓе, затоа што треба тие честни луѓе со нас да бидат, не смеат да одат со други, а одат понекогаш честни луѓе од X причини со други партии, кои што се манипулирани. Еве господино, сигурно, владата, сега владата и претходната, на 200-300 000 луѓе му има како се вика? Мислам, му има кажано, јас ќе ве запуштам. Вие само, да, обетјање, како се? Обетување. Значи, обетување. Му има метано 200, 400, 500, јас ќе запуштам. Вие гласајте за СДС, овие другите монструмите. Гласајте се за ДПМН. Вие гласајте за ДУИ. Вие гласајте, не знам за кој партија. Не може би така да се мислиме. Ние сега треба фактички да видиме просветители. Памтите просветители, некој како што биле. Почнава ниде, со магара ода до Русија, лево, десно, во светот, ние имам интернет, имам ова, имам она. Ништо друго не ти треба, еден Фейсбук чудо прави. Само треба да смахте и не дома да спиеме. И кога работиме на демократи, вашиот придонес се гледа. Не можеш да скриеш. Значи, ние треба се да направиме да се спасиме, значи, децата на сите граѓани на Република Македонија. Нашите деца и сограѓани и самите себе. Тешко нас ќе би. Ова веќе ние сме пропадната држава. Таков хаос владе. Сега, еден од вас може слободно ми каже, има не луѓе што работеле за полиција, има луѓе во образовани. Кажете ми едно место да скратам, каде е добро направено. Каде е стварно добро да се пофалим. Во кој отдел? Во никој. Ги остават. Еве, господијата шо вика, да не ги минувам луѓето, но овие години без работа. Но така, некој, ајде ќе си одиш, јас сега швалерката ќе се запуснам. Морете, ако сака сто швалерки некој нека има, тоа е негов приватен живот. Или сестра ми, или ќерка ми, внучето, и да ти кажу, ако господијата е заборат, како се вика протенико, и син му го запусти, и мажот ми не знам кој вика, јас не знам, ајде. Значи, а пазете што е страшна работа, некој ќе му поведе. Стојче се, да. Дизел. Шува брзо и друго се да. А, видете, пака ќе кажам да ми сте здрави и живи. Благодарам што се собравме тука, што сме сите демократи, ја рачунам сите и гостите што сте. И
што знам, како што рекол заеднички ми е, и од цела Македонија што не се тука, доста луѓе, баш што ми беше интересно кога кажа за човекот, јас сакам да дојам, а не можам. Од причина што сум исплашен, уценен, дај да направиме држава. Дај да си задржиме младите како Илије и други. Дајте тоа да го направиме светска метропола со чист воздух, со светски болници, со факултет кој што нема да продава дипломи, така и сите други факултети. Дај ревизија да му направиме на све што е направено, значи кој како што од дипломи, така не од понатаму, значи за богатството. И секогаш демократи ќе поддржуваат, значи врна економија и секогаш ќе се бориме против криминалот, независно каде е и кој го прави. Да живе демократи! Да живе! Живеат граѓаните на Република Македонија. Благодарам многу што ме слушате. Јас ви предложив, бидејќи имаме добри тука луѓе што сакаат да кажат нешто, да дојдат во крај мене и да поддржати и да молам да се кажете слободно. Кој сака да се каже и што сакате може да зборувате? Што ви доаѓа на памет да се кажете? Не се страмете, луѓе. А се, Шминка, ајде Васе, кажи бројди на мој брат. Една, добре ставам, јас сум господин Васил Кочев, председател на Ограна Коло Гергелија, прекрасен човек, прекрасен друга, првен демократ, кој што сака да направи нешто за Македонија. Изволте, Васе. Па така, значи, во Гергелија демократи растат многу брзо заради тоа што луѓето не знаат да ги се предадени од две трички. Веќе сум поканан од неколку видни бизнесмени, во моментот не знае ни председателот. Значи на разговор понеделник, вторник и среда кој треба да разговарат со мене да поминат во партиите. Така да на работените на терен секојдневно покажа дека има плод. Значи нема ден да не е сретно со 10-20 луѓе, независно од кој профил на луѓе. Сите се разочарани, градот ни се населува секојдневно, значи млади луѓе заминуваат во странство, значи градот стана не знам, страшно за живење. Така да, единствен начин, значи една друга работа која исто така во контакти, ние имам доста пријатели сега во Јужна Африка. Ајде малце понапред за да можат луѓето се извинувам Васе. Дојдете понапред за да може да влезат ако кој сака. Во Јужна Африка мој пријател кој е селен одамна, па веќе сака да се Влезете малце понапред, за члена на ајде да не се пушкаме. Нашата партија на демократи. Исто имаме поддршка доста и мои пријатели кои се селени во Австралија. Значи имам пријатели кои се во наши европски земји кои често не пратат. Секој слободно време го користам на Facebook да се закачам за некој, значи да го спровоцирам, значи да бидам и безобразен во таа мера да мислам не со збрегање, него безобразен за да може да го разбудам. Ако е недобрите до човекот до свеста и до срцето нема никој да го разбере. Човек треба значи да се вложи, да биде, да препознае дека од другата страна има соговорник кој е чесен и поштен, за да може да се наслони на вас. Единствен начин на кој може да се допре до луѓето е да видиме тоа што сме сега и од тука да може да се промовираме кога е единствена опција во Македонија. Не постоја ни прва, ни втора, ни трета. Се се тоа амортизери партии кои сега ќе сакат бројсте полиција да се амортизират преку нив. Единствена опција во Македонија која може да ја спаса државата, тоа сме ние тука, едноставните луѓе кои знаеме што е семејство, знаеме што се вредности, знаеме што е држава, али без страх. Па некој треба да види и жртва, јас не им се плашам. Ние ќе видат жртва. Само да додам, доста народо, доста добрите луѓе, доста добрите бизнисмени одат жртва. И доста се уценувани, и доста се малтретирани, и рекетирани. На место државата, политичарите кои што држат власта да му поможат на овој измачен народ, тие го дотолчуваат. Ние имаме добри бизнесмени, на место да му се поможи да се станат уште помоќни, ние ги дотолчуваме. Зошто? Не имам нашата партија, не ни даде пари, не ни даде ова.
ne može baka povek, izvinima se, ja ste prekinut. Pa, ništa toliko, hvala. Hoće da se umnožme povek, da ne vide. Здраво, јас сум Аристо Апостолов, Истил Гевиеве, член сум на извршниот комитет. Драго ми е што конечно во Македонија се створи структура како демократи политичка партија кој што пробува на некој начин да ги да ја разбуди свеста на вас постарите кои што уствари и вие сте главни виновници за ситуацијата во која што се најде нашата земја. Значи, ние како помлади треба да видиме пример од вас и фалово на Господ што се појава оваа политичка партија. Јас до сега не сум бил во никоја политичка партија, ова ми е прва и фалово на Бога што се појави, така да имам примери околу мене кои што можам да ги следам, за да може да дојде ден, уствари и да видиме бел ден. Значи, не е битен, како за почеток, бројот, колку ќе бидеме ние масовни, колку што е битно дали ќе бидеме единствени. Ако бидеме единствени, значи има шанси партијата да се омасови и да дојдеме до некои резултати. Ми се допаѓа тоа што председателот спомна дека треба да имаме цел, да бидеме точно фокусирани на целта. Ако тоа не се случи, ако немаме единство, целта ќе биде промашена. Тоа јас мислам дека не треба на вас да ви го кажам, вие сте сите повозрасни овде. Али добро е да се повтори, не? Така, фала ви на сите. Може. Дека на постарите е кривица. Оќе бидејќи е движење, така е политичка партија се формира заради една определена цел. Значи, кривите да не гледам кај некој. Значи, сега демократи зошто се оформија? Се движење на спори, са маслото да спори. Значи, кривите не постои кај некој. Целта ги оправдува се цел. Значи, нема кривите. Не, да изменим. Само да кажам нешто. Зато е тоа движење подкаст. Знаете зошто се викаме демократи? Дека кај нас нема крив и да погрешиме, некој ако дај подобар предлог, се извинуваме и го прифаќаме. Значи, тоа е големината на демократи, на луѓето што сакат да направат добро, не само за себе. А на крај верува дека ни се врати 1000 пати по-добро, бидејќи е тоа што го работиме прво за другите. Лесно, ние сите работиме за нас, јас една приказна кажа, не вика еден, абе ти текналов си дошло во Македонија, децата ги остави во Америка, и сега вика, зошто, вика, јас сум ко тебе, јас таму ќе се сунчам. Е, јас реков, не сум ко тебе, вика. Е, тоа е разликата. Не е поентата само јас, доста му направ на децата. Така, не дека јас се му направ, тие се способни, ќе си направат, ти си прават. Значи, цела работа е како да му се поможи на сите, значи, зборуваме сите, во секоја сфера. Не сакаме ме конкретно, ќе кажам, се надоврзуваме. Благодарам, Славко. За клиничкиот центар. Клинички центар ќе се градело во Скопје, 400, 500, 600 милиони се расфрлуваат со некои бројки. Владата ја вика, ќе градиме клинички центар, таму негде према Саре, Ворет. И сега од Драчево, од Скопје, таму подалеку, а кај ние ќе одиме таму? Ај се викам, па кај ние прилепчени битолчени, од Струга, па не знам, ќе одиме. Од Тетово и така. Додека стигнеме, ојдовме јабана. Така. Значи, јас, ние како да мотрати, еден проект сега го зборувам, викаме вака. Стоенчев врвен архитект, кој што живееше 20 поќе години и во Епо Лондон и ова, со признанија светски така натаму, имаме и такви луѓе како и тука, како Златко што е бизнисмен, како други луѓе што сме тука, имаме професори, паметни луѓе, научици така натаму, и бравари, сладкари, свејта. За нас не правиме разлика, дали си ти со 5 факултети или си со основно. Ако си добар човек, секогаш има место во партијата и има и функција. Значи, не го прави само да си учен. И поентата ми беше, викам, ајде се, ние демократи, да му кажеме како се гради здравство. А место да се гради само еден монструмски центар во Скопје, ние тие пари, ако треба ќе се падају, ше поќе пари, ќе изгадиме 5-6 центри из Македонија, 4-5. И во Скопје, зашто да нема 2-3. Помало, по разлика.
Значи, цела работа, гледате што се прави, то се прави со една намера. Огромна пара да се влее во тој проект, да се укради огромна пара. А каде сме ние од другите градови? Од село. Ние ќе умираме. Тамо од Струга тие до да стигнат, ние од Битола и од селата до граница, тешко насил. И плюс Скопје ќе се створи така гужва и сообраќање и секако. Значи, треба да се размислува. Јас не дека сум архитекта, секој од нас тоа го знае. Логички. Не можеме сега ние цела Македонија ни текнало, центар ќе правиме ургетен во Битола ќе носим. Како? Така да нашата партија се бори за секој дел од Македонија, за секој граѓан, за секој, како сакате, некој граѓан и некој народ, за народот, за сите. И секојаш ќе се бориме против сите што уништуваат Македонија, што уништуваат и економски, и психички, и физички се. Правдата мора да завладе, затоа што јас бе восхитен од Америка, зборувам се чисто, како државата функционира. Да зборуваме за Швейцарија, сте биле луѓе, сте биле Холандија, Данска, Шведска, чудо. Зошто бе да не ги земеме тие примери, додиме по Босна, по Србија, по Бугарија, кај шо се криминалци. Па нема така да работиме. Си извинувам толку од мене. Поентата беше, јас се усекам виновен, значи во моите до последното гласање, дека ние гласакме за некои политичари кои сами не да си аминуваме за да дојме до оваа ситуација. Во тоа контекст беше сета ситуација на младата генерација која го наследува сето наше на некој начин проклетство од нашето гласање. Значи без мешање на партијата Демократи. Демократија фактички испаѓат од гнилото ткиво кое треба да создаде едно здраво ткиво. Да не се утре кој ќе има гласање, да ние повторно ги дајме нашите гласове на некои ненормални луѓе. Тука треба да се гласа, значи веќе за луѓе кои ќе ја поведат државата за вие млади генерации да им оставаме наследство. Значи сите ние кои до сега гласавме носиме по некоја вина. В тоа смисла, да сум извинете. Не ми извинувај. Никој не треба да се извинува, ние не грешиме, никој секој си има наше мислење и ќе дојде. Господине Илија, ве молам. До вас? Тука, до мене. Ајде, да заличиме го. Добар ден, јас сум Илија Блажевски, доаѓам од Скопско Брачево, студент на Факултетот за безбедност. Безбедност и вратовска интеграција, пошто што ми е смерот. Инаку најмладиот член на Централниот комитет. Неофицијално, заменик. Искрено, ние во Драчево веќе имаме, на 8 декември отворивме канцеларијата во Драчево. Од тогаш па наваму работам на Солујес, имаме средби за привлекување на членство и општо да масовиме партијата, да се запозна луѓето, граѓаните со нашата партија. Морам да кажам дека дури некојаш сами веќе почнуваат да доаѓаат дома кај нас да не прашуваат што како и сака да се застанат дел и само да слушнат кои сме, што сме и како сме и за што се залагаме. Искрено сакам повеќе нормално и со постари и со средовечни, али највеќе работам со млади луѓе. И са првата тема ми семена како ни ми е за да излезат од државата. Ја упорно ги сакам да ги предомислам и да ви кажам дел успеа да ги предомислам со тоа што ќе дојат како и ќе бидат дел од демократија. А дел нормално тие што се замислиле веќе додат, ќе одат, меѓутоа да го привлечеме бар тој дел што не сака да се замине, да го искористиме, тој што е потенцијалот. И искрено ќе се залагам за тоа да останат младите во Република Македонија и да се искористи потенцијал, бидејќи има стварно добри професионалци и студенти, јас што ги гледам со мене штуча, што стварно ги бива едноставно, паметни си, ептени, може да се искористат, за жал оваа држава со 200 евра плата нема шанси да ги задржи, затоа мора да има повисока плата, а тоа единствено само ќе се постигне ако се сменат овие две големи партии, кои што не се веќе две зла, тоа е едно зла заедно, веќе во последниот денови гледаме дека заедно веќе работат. А тоа се го сториме само ако ги избереме демократи, инаку друг начин нема. Другите партии, ја што ги гледам помали партии, тоа се само некои нивни, така да ги наречам, опашки нивни, дали од едните или од другите, така да единствениот избор ќе биде демократи. А во однос на тоа дали имаат кривица по старите, искрено сам не знам дали да кажам кривица или дали се виновни,
Меѓутоа не ми е јасно, од 91 до 93 имаме техничка влада, од 94 доаѓа Бранко Црвенковски, како нели, од Социјалдемократскиот сојуз. Он ја прави таа приватизација, брка луѓе од улица и така натаму. И са народ, трагајќи по нешто подобро, на 98 изборите доаѓа Лјупчо Ѓорѓиевски, народот како за спас го гласа него, он прави нели нормално криминал како и предходниот. Е са доаѓаме до тој момент. Во 2002 имаме пак избори и са Бранко Црвенковски, кој што ги избркал луѓето од улица, и вика ќе вработиме по еден семејството назад. Значи, која ирония? За тоа зборам нека малци има тука дел кривица што пак се донелете и замислите после пак во 2006 пак ги враќат ВМРО ДПМН. Ја помислам дека после 27-8 години веќе како сме независна држава, мислам дека ВМРО да престане. А ќе престане. Јас би сакал, тука имаме симпатични луѓе, да се за да разговараат, да не ги викам, оти ако ги викам, ќе мора да дојдат овде. И не мора многу да се кажи, важно да кажите по нешто од тие секој, независно дали сте дел од демократи, а кога зборувам дали сте членови или не, или гости, сите сте дојдени тука да бидите, да, имаме некои луѓе што прв пат дошле, значи да се чувствувате сите дека сте демократи и тие што не се тука, тоа е поета. Ке бидат, затоа што ќе биде да бидат со доброто, доставеќе се од злото. Инако да представам, господин доаѓа од Стефче Стајбовски, од Охрид, беше пред години нешто како јас независен.